голема наградна игра на Philips во Техномаркет. 14-тото Европско првенство во фудбал ви носи 14 вредни награди. Во продажните салони на Техномаркет купете Philips телевизор од серијата 4000 и пополнете купон кој ве прави учесник во главното извлекување на 18. јули 2012 година и можен добитник на големи награди. Правилата за учество во наградната игра дознајте ги на нашата веб страна technomarket.com.mk.